Македонија и понатаму незапирливо го губи најмилото, бидејќи младите и понатаму незапирливо ја напуштаат државата, упатуваат првите податоци од што туку завршениот попис. И овој изминат 20 годишен период имавме интензивна миграција. Значи, тоа е клучниот проблем по мене кој што се случува за целокупните состојби во демографијата. Се во ова директно или индиректно влијае врз целокупната состојба на државата од демографска до економска. Кога имате иселување од државата, вие двојно губите прво жива сила. Значи имате она директна загуба, кај што луѓето заминува и ги нема повеќе, не се тука, не придонесуваат во развојот на државата повеќе, а второто е дека го губиме и онај потенцијал за наталитет. Најчесто се тоа, не најчесто, меѓу тоа огромен дел од таа емиграција се млади луѓе кои што го носат со себе и природниот прираст и влијат индиректно и на бројот на раѓањата. Тоа влијае на промените во старосната структура. Базата на државјани на Република Северна Македонија број повеќе од 2 милиона 430 илјади лица, а пописот опфатил само околу 1840 илјади. Дури 590 илјади лица не се нашле на анкетните листови на попишувачите. Деталната анализа треба да утврди колку од нив се овде, но останале непопишани, но веројатно е дека поголемиот дел со години повеќе не живеат на македонските адреси.